Јанко, денеска играме Skywars на Сармакрафт, значи ова не знам која епизода е, ќе пишам во насловот, па започнеме одма. Одма! Yes, значи баш. Мапава е закон. Иначе, како што може да забележите, текстурава почнува да се прави, значи драстично работам на неа. Сега ќе видите и со честовите како е, значи, кај фурнейсот, кај крафтинг теблот, кај честовите, хоперот, кај кога, на пример, на коњовите му ставате некој, да речеме, армор или слично. Мечовите се сосема различни, значи, одлична е текстурата. Еве како може да ја препознаете по ова. Бранко Пек се вика, еве каква е сликата. Добро, ај сега немој да ми закочиш само, ај, добро. О, булшит, е, него. Значи, ја мислам дека е одлична текстурата. Уште се прави, значи мечовите и копачите, тоест пикексовите се исти. А другите работи уште не сум ги завршил, така да Абе, булшит. Чекај. Чекај, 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 овој морам да го ликвидирам. Ете. Значи, сакам ја да убијам, а тие мене убиваат. Па не може. Значи, најглупата мапа во светов и пошироко. Може кај вонземјаните оваа мапа е канта. Иначе, сакам да ви кажам нешто во врска со сабскрајберите, новиот канал и стариот канал. Значи, на стариот канал имав 80 сабскрајбери, што не е малце, морам да признам дека не е малце. Ама сите ме прашуваа зашто го избриша стариот канал. На стариот канал имав 100 плюс видеа. Некој ќе ми се смее, значи, сигурно го знаете Муџа, тој има 300 и нешто видеа на канал, на YouTube канал, 352 мислам, а има 150.000 сабскрајбери. Е, ја имам, ја на тој стариот канал имав, булшит, пак ме убија. И на стариот канал имав 100 плюс видеа за 80 сабскрајбери. Е сега, ако споредиме стариот и овој канал, на стариот канал имав 7500 views, а на овој канал имам 1000 и нешто. Значи, а имам пак 82 сабскрајбери, што е за мене многу. Ако прејдеме 100 сабскрајбери, многу ќе ви бидам благодарен. Значи, тоа за мене, за некого е малце, за мене е многу. 100 сабскрајбери на YouTube не е малце. Да станеш, ете да речам, не толку, ама малце познат во врска со геймплеј, во врска со све, значи, ја не знам. 100 сабскрајбери за мене е многу, ај сега некого да троламе, имаме една golden apple-ка, така да, trolling time. Е, немој да ми закочиш. О, булшит. Два, ова са еден. Регенерација имам уште малце време, така да ајде да го ставиме арморот. Двајца истролавме. Е, булшит. Немој, немој да ме гаѓаш, молим те. Сега ќе ти кажам. Сега ќе ти кажам штене едно. Значи, во врска со сабскрајберите, тоа можев да кажам. А со views на стариот канал растура. Значи, имаше некој што се зафркнав ја сега во моментов. Значи, боже. Е, Skywars, најдобрата мапа, која што преска тролав, тоест, сега беше тоа. Иначе, луѓе, сакам да кажам дека кога ќе одам на одмор, тоест, нема сега да одам, ама ќе одам, да знаете дека некое време нема да има клипови на YouTube. И сакам да ве прашам дали да снимам влогови на канал, на пример, кога ќе одам на одмор, речеме некој влог да снимам, такви глупости. Иначе, фак, ова требаше овде да го ставам, добро. Дали тоа сакам во коментар да ве прашам и, значи, на овој канал имам преголема поддршка. Тоа се осеќа преку коментари, преку лајкови на видеа, фак, некој ме гаѓа. Значи, Боже, просто. Ете, ете, некој нуб да ме скине. О, ќе полудам. Значи, каналов, тоа. Faction не продолжи да снимам. Зашто? Се ќе ви кажам некои причини за Faction, зашто не снимам. Многу ме прашувате на Facebook, зашто не снимаш Faction? Или ти Survival, на пример, обично. Е, па сега, прво за Faction. За Faction врија читерана, значи, ја да одам PFP со некој кликер или читер, не може. Значи, изгубив по 4 у 3 армор, или ти по Protection 4, Unbreaking 3, кој што тешко се добива, значи за 30 левел некој не го добива, па не за 20, 25. Многу читери вријат на Sarmacraft, на Skywars вријат читери, а па не на Sarmacraft. Така да, скини го то. Така да, затоа не снимам на Sarmacraft Factions, иначе воопшто снимам. Е, како што гледате, bullshit. Bullshit. Како се спаси, значи, Боже. Океј, ајде, овој да го скинеме, ова. Синче, еве, кај, ова, ако не е чит некој. Ја Бранко да не се викам, ете, од кај ме тепа. Читерана, ова партија најлоша до сега. Иначе, сега да ви кажам за Survival, зашто не снимам. Не знам зашто, ама фреймот на Survival ми е, абе, што ти кажам? Значи, ја, како што можете да видите, то есть, не како што може да видите, имам Optifine инсталирано, за да немам лаг. Имам намалено render distance на 4, што е канта. Кога снимам тоа, ви кажувам. Имам намалено графиката, не ми е на fancy graphics, ми е на fast. Имам намалено render distance, кажав. Clouds, само што немам намалено, што нема голема разлика clouds. О, bullshit, bullshit, bullshit. Значи, просто. Е, погледнете го назад видеото, видете го како губив. О, кој фейл, мајке. Значи, во врска со тоа, ја не можам да сватам, значи, зашто толку лаг имам. Е, video settings, view bobbing, добро сега. Да не, clouds, каде е clouds? Еве, fast, FPS-от да го ставам, за малце disconnect чодев. Чекај, опа. Ај, чао. Значи, а, штене. Ќе ти дојдам ја сега. О, bullshit. Значи, прва победа за оваа партија. Тоа, луѓе, снимам више 9 минути, уште оваа партија изигруваме и го завршуваме ова видео. Така да, ќе се видиме во наредните видеа. Благодарам, значи, за големата поддршка во сабскрајберите и на видеата, нормално. Ако ви се допаѓа и ова видео, ставете лајк, сабскрајбнете нормално на канал. Не се лутам, значи, ако не сакате да сабскрајбнете, тоа е ваш избор. Нормално, ако да не сте вие, ја немаше да ги имам овие 82 сабскрајбера, што за некого е малце, за мене е многу. Така да, благодарам уште еднаш за поддршката. Ај, bullshit. Е, да паднев, сега имаше да се убијам. Ова на двојче. Значи, сега со школскава година почесто ќе има видеа, затоа што, нормално, не одиме школа и немаме многу обврски. Така да, ајде да видиме што имаме тука. Bullshit, ене гледам еден таму лик. Ела, ајде, ајде побрзо да ја завршам епизодава, ајде. И така. Ајчо. И така, сум про сега. Имам, сега не да се фалам, немојте да ме сватите што правам. Немојте да ме сватите погрешно. Има 100 пати подобри од мене во PFP. 1000 пати. Значи, ете, просечно добар сум во PFP. Каде уште еден човек? А, ене го. Ене го, ене го, bullshit, сега ќе ти кажам. Сака да енчантира ајтеми. Затоа губив. Леле, уште има? Немој на крај. Ете. Ете. Ја ем се пофалувам, ем губам. Добро, луѓе, тоа е тоа што се однесува до оваа епизода. Ако ви се допадна видео, оставете лајк, сабскрајбнете и ќе се видиме!